Една фирма зема тендер од милион и 800. Условите за тендерот се предодредени за да биде оваа фирма одбрана. Таа фирма, газдата, сопственикот на таа фирма, потоа се појавува во спот на Сотир Лукровски, каде што го промовира Сотир Лукровски. Истиот тој, истата таа фирма, склучува договор со така наречениот експерт за социјални мрежи од Хрватска, кој што, патем кажано, ги води и социјалните мрежи на Христијан Мицковски и на Гордана. Финансии. Што би се рекло у многу поедноставни зборови, местат тендер, тендерот го зима фирма, фирмата после ја финансира кампањата на Соти. Така да вие плаќате за кампањата на Соти. И тоа не е се. Мак Медхем ДО Скопје е компанија, 50% сопственик господинот Слободан Лукровски, брат на господинот Сотир Лукровски. Оваа компанија Мак Медхем, инаку е микрокомпанија. Прикажува минимални приходи, 100, 200, 300 илјади денари. За во 2024 и 2025 приходите на Мак Медхем да се зголемат за неколку илјади пати и од стотина илјади да прераснат во неколку милиони денари. Ова се дел од тендерите кои што ги има земено Мак Медхем. Е, кој што може да видите, се 25-та, 25-та, 25-та. Ова е само 25-та. Има уште, има многу, има уште десетина, 15 тендери земено. Има таму еден Страшо. Имаат план да прават 40, 50 згради на кејот на реката Вардар сакаат да прават. Има конзули на странски држави кои што се улетани таму со добра бајадера. Има една фирма градежна на еден сопственик на фармацевтска компанија. Се отворил и градежна и тој сака да прави. Construction, construction, таа. Они имаат едно 30, 35 дупови, у главата веќе нацртани му се на Мицика, ама тие не ги видел кај стивна маса. Соте е тој што треба да го бетонизира. Овие тука со тендериве, кредитиве и инвестирањето не даваат пари заради тоа што многу го сакаат Соте. Да биде трагедијата уште поголема. Соте се бори за Карпош, а живее у општина Чучерсандово. Му е гајле на Соте колку ќе се бетонизира Карпош.